температурата во езерските води. Во подлабокото водата е 6 степени. Некогаш достигнува 24 до 26 во лето. Каква е климата во Охридската котлина? Таа е локално континентална. На 695 метри надморска височина. Какво е потеклото на Охридското езеро? Па околу 2-3 милиони години. А потекнува со Преспанското езеро од Десеретското време. Колку видови риби има во езерото? Има 17 различни видови живи организми во езерото. Познати од нив се вервиците, раковите и крапините. Езеро најголемо во Македонија, најстаро во Европа и заштитено е од УНЕСКО. Изграден од крајот на третиот век до почетокот на вториот век пред наша ера. Дошле Римјаните во 148 година, театарот се претворил во арена за гладиаторски борби. Кој одлучува гладиаторот дали ќе умре или ќе преживее? Одлучува дали гладиаторот ќе умре или ќе живее. Па мислам до четвртиот век кога дошло христијанството. Дали имало за сите луѓе да ги гледаат гладиаторските борби места? Да, почитуваните луѓе купувале дури места за да седат и можеби уште се изразбани. Може други. Може да ги претставам? А зошто се овие дупки ископани? Овие дупки се наменети за кога римјаните за време на гладиаторските борби, за да не можеле да ја издржат и оделе тука во тоалет. Античкиот театар служел за славење на боговите и за изведба на театарски представи. Античкиот театар е посетен од многу, многу туристи. Случуваат многу културни активности. Охрид нуди многу можности за рекреација. За возење ролери, за возење велосипед, за трчање. Пешачење, планинарење. Се направивте анкета ли? И денеска правиме една анкета, да? Дали ќе може да ви поставиме неколку прашања? Може. Првото прашање е дали мислите дека доволно се рекреирате и кој е вашиот начин на рекреација? Па можеби недоволно, ама треба уште повеќе. Не се рекреираме со пешачење. Добро, мило ми е. Кој ви е најубав објект во градот Охрид? Самуилова тврдиња. Благодарам. Дали може да ви поставиме неколку прашања? Може. Дали доволно се рекреирате? Да. И во зима, и во лето, и во пролет, и во есен. Рекреацијата на градски площади покрај езеро. А кој ви е најмилено место во Охрид? Площадот. Хвала. Ти разбор? Да. А и кој ти е најомилен дел во Охрид? Кој е најомилено место? Покрај езерото. Хвала ти. Оди, оди! Добро што сме на музеј, ќе прашам кој е најомилен. Добар ден, дали ќе сакате да учествувате во анкета? Добар ден, дали ќе сакате да учествувате во анкета и да одговарате на прашања? Да. Според вас, дали има начин на рекреација во Охрид и кое ви е омилено место на рекреација? Омилено место на рекреација, ако одите покрај езерото и трчате и вежбате и ќе се рекреирате. И пливањето, се разбира. Благодарам. Моли? Може да учествува во анкета, сакаш? Ајде, анкета. Ајде. Па, ај кажи. Добар ден, сакате да учествувате во анкетата на Студио Свет 75? Дали доволно се рекреирате вие? А, да. И А кое ви е омилено место во Охрид? Киов. Е, добро. Благодарим. Поздрав, чао. Јас најчесто со пешачење. На Офталмоста на кај Горица, па. А кој дел ви е најубав од Охрид? Цело во крајбрежје, од стариов дел па навака. А како што кажавте пешачење, освен пешачење, нешто за што го користите, за што ги користите убавините на Охрид? Пример, трчање, пливање. Па сега и со пливање, да. На лето. Благодарам. За вас е, дали ви се допаѓа градот Охрид? Многу нам се допаѓа. И ние нам први пат. Више пати сме били. Јасно. Велики град. Ето, едрењето, трчањето, све. Нуркање, све, Да, значи. Да. Да, а како да прашам, како, зашто го користите убавините, зашто ги користите најмногу во Охрид? За да одам кај нив и да ги сликам. Посетам и да ги Да ги посетам. Кој ви е најомилено место? Најомилено место во Охрид ми е Калето, стариот дел. И езерото. Фала. А вас, дали според вас има начин на рекреација во Охрид и кое ви е омилено место на рекреација? Па ние не живееме тука, ама кога доаѓаме, се рекреираме со возење со низ езеро, се рекреираме, играме одбојка на плажа. А шетаме. Омилено место, не знам ли? Во Охрид многу имам омилено, многу омилено место имам. Го сакам Канео, сите плажи, Кеот ми е многу убав. Да? Буквално. А што би правеле некој хоби најмногу во Охрид, како на пример пливање, нешто трчање? Трчање, пешачење. Па, јас не знам да пливам. Иначе, ми е убаво што има нови патеки вакви, велосипедски. Би се ме релаксира, би се возела покрај езеро со точак. Буквално се. Па највеќе пешачење и пливање. Фала ви. Омилено хоби, на пример трчање, пливање. Во Охрид. Пливање. Фала. Четири. Кое ви е најомилено место во Охрид? Ох, ами ние сме тук од сношти. И ето това тук много ми харесва. Прекрасно е. Охрид е страхотно красив град. Да, а според вас? Калето, езерото и све така. Плажите и така. Охрид нуди многу можности за рекреација. За трчање, за пливање, за возење велосипед. Ти кажам само.